врз основа на известувањето на Одделението за работа на Советот, констатирам дека на седницата присуствуваат 22 членови на Советот, па според тоа Советот може да работи и полноважно да одлучува. Видам дали ќе може да го почекаме градоначалникот, бидејќи имаме точки каде што ние имаме прашања по однос на тие точки да поставиме до градоначалникот. Јас предпоставувам дека додека дојдеме до точките, дека градоначалникот ќе се појави. Го известувам Советот дека членот... Да, повелете. Благодарам. Се надоврзувам на предлогот на колешката Данила да почекаме да дојде градоначалникот за да почнеме од причина што тие прашања ќе бидат поставени пред самиот дневен ред и ќе бидат пресудни дали ќе гласам за некој точка од дневниот ред или не. Затоа предлагам да дојде градоначалникот. Благодарам. Мојата намера беше да поминеме до усвојувањето на дневниот ред и тогаш да почекаме. Само заради тоа. Тоа ми беше идејата, ништо повеќе. Значи, го известувам Советот дека членот Шипович Мирослав го оправда отсутството од денешната седница. Исто така го известувам Советот дека за денешната седница се поканети представници на средствата за јавно информирање. И како што ви е познато, према член 61 став 2 од деловникот за работа, седницата ќе водам јас. Пред да го предложам дневниот ред за денешнава седница, дали има забелешки на записникот од 9-та седница, кој ви е доставен со материјалот за денешната седница. Повелете Илјевска. Сакал, овите како добро намерно кажување во председателе до службата, председавач до службата. Председавачке, ве молам. Се извинувам. Да, благодарам. Значи, малку ми е сега нејасно. Ние имаме денеска 12-та седница, добиваме записник за 9-та. Значи, се сакал малку да се поведе сметка да ги добиваме записниците на таа седница за која што имаме дневен ред, за седницата која што претходела на иста. Значи, денеска требаше да имаме за 11-та. Така? Да, благодарам. Значи само како укажуваме. Благодарам. Дали некој друг има некаква забелешка по записникот од 9-та седница? Освен ова што колегата Илјовски ја кажа. Во ред, ако нема, тогаш... Молим? Во ред, ја прифаќаме како забелешка, не? Го усвојуваме, значи, записникот од 9-та седница и преминуваме понатаму. За работа на денешната седница го предлагам следниот дневен ред. Под 1. Предлог програма за измена и дополнување на програма за урбано планирање на Општина Центар Скопје за 2013 година. Под 2. Предлог програма за измена и дополнување на програмата за комунални дејности, програма за локален економски развој, програма за заштита на животната средина, програма за култура и програма за спорт и рекреација на Општина Центар Скопје за 2013 година. Под 3. Предлог измени и дополнување на буџетот на Општина Центар Скопје за 2013 година. Под 4. Предлог план за програми за развој за 2014 година. Под 5. Разгледување на квартален финансиски извештај на јавното предпријатие за јавни паркиралишта Паркензи на Општина Центар Скопје за втор квартал 2013 година. Под 6. Предлог одлука за давање согласност за одлука за утврдување на цената на мобилна бизнис паркинг карта број 07-4278/3 од 15.10.2013 година, донесена од Управниот одбор на јавно предпријатие за јавни паркиралишта Паркинзи на Општина Центар Скопје. Под 7. Предлог одлука за давање согласност на одлука за одобрување поволности при семејни прослави на јавните паркиралишта со наплата број 07-4278/2 од 15.10.2013 година, донесена од Управниот одбор на јавно предпријатие за јавни паркиралишта Паркинзи на Општина Центар Скопје. Под 8.
Предлог одлука за давање согласност на одлука за определување на посебни цели, цени за големи корисници на јавните паркиралишта со наплата број 07-4278/1 од 15.10.2013 година, донесен од Управниот одбор на јавно предпријатие за јавни паркиралишта Паркинзин, Обштина Центар Скопје. Под 9. Предлог одлука за давање согласност на одлука број 07-4278/5 од 15.10.2013 година за измена на одлуката за утврдување на цена за услугите за паркирање во катна гаража Судска палата број 07-3795/3 од 19.12.2012 година, донесено од Управниот одбор на јавно предпријатие за јавни паркиралишта Паркинзи за Обштина Центар Скопје. Под 10, предлог одлука за давање согласност на одлука број 07-4278/4 од 15.10.2013 година за измена на ценовник на услуги на доместоци на јавните паркиралишта со кои управува јавно предпријатие Паркинзи на Обштина Центар Скопје број 07-2196/10 од 10.07.2013 година, донесено од Управниот одбор на јавното предпријатие. Под 11. Предлог одлука за давање согласност на одлука за усвојување на ценовник на услуги и на доместоци на јавните паркиралишта со кои управува јавното предпријатие Паркинзи на Обштина Центар Скопје број 07-4278/6 од 15.10.2013 година, донесена од Управниот одбор на јавното предпријатие. Под 12. Предлог одлука за давање согласност на одлука број 07-4278/11 од 15.10.2013 година за измена на ценовник на услугите за блокирање и преместување на непрописно запрени и паркирани возила, таварисани и напуштени возила и чување на истите на подрачјето на Обштина Центар Скопје број 07-2196/6 од 3.7.2013 година, донесена од Управниот одбор на јавното предпријатие за јавни паркиралишта Паркинзи на Обштина Центар Скопје. Под 13. Предлог одлука за давање согласност на одлука за усвојување на ценовник на услуги за блокирање и преместување на непрописно запрени паркирани возила, каварисани напуштени возила и чување на истите на подрачјето на Обштина Центар Скопје број 07-4278/12 од 5.10.2013 година, пречистен текст, донесен од Управниот одбор на јавното предпријатие за јавни паркиралишта Паркинзи на Обштина Центар Скопје. Под 14. Предлог одлука за давање согласност на одлука за усвојување на правилник за користење на јавните паркиралишта од значење на Обштина Центар Скопје број 07-4278/10 од 15.10.2013 година, донесена од Управниот одбор на јавното предпријатие за јавни паркиралишта Паркинзи на Обштина Центар Скопје. Под 15. Предлог одлука за давање согласност на одлука за организација и начин наплата на јавните паркиралишта од значење на Обштина Центар Скопје, пречистен текст, број 07-4278/8/1 од 15.10.2013 година, донесен од Управниот одбор на јавното предпријатие за јавни паркиралишта Паркинзи на Обштина Центар Скопје. Под 16. Предлог одлука за давање согласност на одлука за дополнување на финансискиот план на јавното предпријатие за јавни паркиралишта Паркинзи на Обштина Центар Скопје за 2013 година, број 07-4751/3 од 4.11.2013 година, донесен од Управниот одбор на јавното предпријатие. Под 17. Предлог одлука за давање согласност на одлука за одобрување на барањето за донација на парични средства од Друштвото за спортски дејности Кошаркашки клуб Работнички АД Скопје, број 07-4752/1 од 4.11.2013 година. Под 18.
Предлог одлука за престанок на мандатот на представниците на Обштина Центар Скопје во училишните одбори во основните училишта на подрачјето на Обштина Центар Скопје. Од 19. Именување на представници на Обштина Центар Скопје во училишниот одбор на Обштинското училиште Кочорацин Скопје. Под 20. Именување на представници на Обштина Центар Скопје во училишниот одбор на Обштинското училиште, основно училиште 11. Октомври Скопје. Под 21. Именување на представници на Обштина Центар Скопје во училишниот одбор на Обштинското основно училиште Димитар Миладинов Скопје. Под 22. Именување на представници на Обштина Центар Скопје во училишниот одбор на Обштинското основно училиште Колен Неделковски Скопје. Под 23. Именување на представници на Обштина Центар Скопје во училишниот одбор на Обштинско основно училиште Јохан Хајрих Песталовци Скопје. Под 24. Именување на представници на Обштина Центар Скопје во училишниот одбор на Обштинското основно училиште Гоце Делчев Скопје. Под 25. Именување на представници на Обштина Центар Скопје во училишниот одбор на Обштинско основно училиште Свети Кирил и Методи Скопје. И под 26. Предлог одлука за доделување на годишна награда на Обштина Центар Феникс за 2013 година. Кој е за предложениот дневен ред? Се извинам, ако може да дискутираме прво под предложениот дневен ред. Дискусија и прашање ако има? Во ред, повелете. Благодарам. Би сакал да прашам во врска со предложениот дневен ред, односно седмата точка од предложениот дневен ред, предлог одлука за давање согласност за одлука за одобрување поволности при семени прослави на јавни паркиралишта со наплата, донесена од Управниот одбор на јавното предпријатие за јавни паркиралишта Паркинзи на Обштина Центар Скопје. Би сакал до предлагачот градоначалникот или до представникот директорот на јавното предпријатие Паркинзи доколку е присутен во моментов, дали има навистина потреба оваа точка да се поставува на дневен ред од причина што во одлуката, предлог одлуката која што има доставено од јавното предпријатие Паркинзи по член 9 е наведено дека оваа одлука влегува на сила со денот на донесување од страна на управниот одбор на јавното предпријатие Паркинзи, односно оваа одлука е веќе на сила. Дали има потреба да разгледуваме и да даваме согласност и да цениме истата од причина што истата веќе е ставена на сила? Благодарам. Дали имаме представник или градоначалникот ќе даде објаснување? Добро, го прифаќам, разбирам резонот на прашањето и многу по детално, по стручно да бидам искрен, ќе објасни представникот, веројатно директорот, па сега ќе побараме да дојде да биде присутен. Ако може само. Добро, пред да дојде ја исто така да се вклучам во расправата, бидејќи на комисијата за финансирање и буџет се разгледуваше оваа точка, информацијата беше дека треба да стои како информација. Значи чисто информација до советот за донесената предлог одлука од страна на Управниот одбор и Надзорниот одбор на Паркинзи Центар. Така да, меѓутоа, како и да е, ќе го почекаме директорот да даде и он свој објаснување. Тоа е толкување на директорот? Да, јас во име на председател на комисијата дадов своје излагање. Дали некој друг има некаква... Процедурално, ако може. Повелете Тагасовски. Благодарам. Значи, се прифаќа иницијативата од колегите за да се причека директорот. И тука све е легитимно. Но би замолил во интерес на времето да го усвоиме дневниот ред и дојдеме по точките. Оној момент кога ќе дојде точката на дневен ред, сепак постои можност да таа точка биде симнет на дневен ред во зависност од образложението. Благодарам. Дали предлогот се прифаќа? Во ред, доколку немаме објаснување и образложение, да продолжиме понатаму со текот на седницата, па потоа ќе видиме како ќе се произнесеме. Благодарам. Беше тука, јас колку. Во ред, тогаш поставам на изјаснување предложениот дневен ред. Молам да кој е за да крене рака.
Благодарам. Дали има никој, пошто имаме 22, никој против, никој воздржан, констатирам дека предложениот дневен ред е усвоен едногласно со 22 гласа за.